Најлошото допрва доаѓа. 2023 ќе биде тешка година, а третина од светската економија ќе биде во рецесија, предупредува директорката на Меѓународниот монетарен фонд Кристалина Георгиева. Според неа, годинава ќе биде уште потешка од претходната, бидејќи забавување на економските активности се забележуваат во Соединетите Американски држави, Европската унија и Кина. Дури и во државите каде што ќе нема рецесија, стопанството и граѓаните ќе ја почувствуваат кризата која ќе се прелее и во нивните економии. Георгиева рече дека ММФ очекува втората најсилна светска економија Кина да порасне под или да биде на нивото на глобалниот економски раст за прв пат во последниве 40 години. Стопанството на земјата е под влијание на порастот на заболени од ковид, откако беа укинати строгите мерки и напуштањето на нулта ковид политиката. The three big economies, US, Трите најголеми економии, САД, Европската унија и Кина, забавуваат истовремено. Очекуваме 1/3 од светската економија да биде во рецесија. Дури и во земите кои нема да бидат во минус, тоа ќе изгледа како рецесија за стотици милиони луѓе. Економијата на САД е најотпорна. Тие можат да избегнат рецесија. Гледаме дека пазарот на труд останува силен. ФЕД можеби ќе треба да води остра монетарна политика подолго за да ја намали инфлацијата. ЕУ е силно погодена од војната во Украина. Половина од Европската унија ќе биде во рецесија годинава. Економијата на Кина дополнително ќе забави. 2023 ќе биде тешка за Кина. Пред неколку месеци ММФ ја намали својата проекција за глобалниот економски раст годинава на 2,7% поради последиците од војната во Украина, високата инфлација и високите каматни стапки. Ова е најлоша прогноза во последниве 22 години, со исклучок на годините на пандемијата и светската финансиска криза. Фондот пак смета дека глобалната инфлација ќе се намали од 8,8% лани на 6,5% годинава. Светските случувања секако нема да ја одминат ниту Македонија. Годинешниот буџет е скроен врз основа на проекции за раст од 2,9% и инфлација од 7,1%. Аналитичарите предупредуваат власта да внимава со задолжувањето во 2023-та, бидејќи потресите во Европа, а особено нашиот најголем трговски партнер Германија, може да предизвикаат краткотрајна техничка рецесија и потреба од екстра пари за помош на населението и бизнисот.